те прашам нешто. Што се случува кога ќе маниш ти вака по градовите и по селата? Јас? Бе јас, ако манам по градови, ќе турнам некоја сала, ќе стуркам куќи, згради туркам, цели згради, облакодери, училишта туркам, мостој цели туркам, ќе земам, ќе рушам некој тунел, ќе рушам, абе, 100.000 жртви минимум. Еми како, не? А ти шо праиш? Ба бе нишо шо прам јас, Петко Плашидеце, кога мана мен лустер ако занишам или некој фотели че така ни соба, ако се разниша лево десно. Ама друго сакава те прашам. Шо ќе се случи ти кога маниш во морињата, во океаните? Браној прам огромни по 20-30 метри. Јас прам цунами ке земам, бродој ки стуркам. Танкери ки стуркам, а бе цели градој ке поплавам бе 500.000 жртви минимум прам, то не е играчка бе море. А ти мал земјотресу, кажи ми ти шо преш кој ке маниш во морињата, во езерата, а? Ми се подсмеваш, така гибај се, гибај се. Ако ме најде помал ке ме гибаш. Ништо бе, шо прам пријател. Едно бранче така ќе направам, некој кајче ќе разнишам, толку ми е силата мене. Ти колку беше по Рихтер? Јас? 9. Да ти го опнам в кревет.